Започнува вестите на канал 8. Добар ден. Проектот сончева електрична и топлинска енергија за намалување на испуштањето на јаглерод диоксид од градинката успешно е завршен. Во просториите на клонот 1 на градинката Павлина Велјанова беа предадени во употреба новите сончеви колектори за електрична енергија и затоплување. Со свечено сечење на црвената лента во клонот 1 на детската градинка Павлина Велјанова во употреба беше предаден сончевиот колекторски систем за затоплување и добивање електрична енергија. Носител на проектот беше Сдруженијето Локална акциона група од Кочани, во соработка со Локалната самоуправа и градинката, а со финансиска подршка од Глобалниот еколошки фонд. На свечеността присуствуваа представници од сите вклучени страни во проектот, при што беше речено дека со парите од ГЕФ во изминатите 8 години во Македонија се реализирани околу 100 проекти, при што се инвестирани близу 2 милиони долари. Кочани во случајов е, можам да кажам дека е лидер во нашите проекти во искористување на обновливите извори на енергија. Прв проект имаше пред неколку години за искористување на сонцето за електрична енергија во основното училиште, потоа за топлината од геотермалните води во истото училиште, така да тоа се комплетира за штедата на фосилни горива, стоа и намалување на јаглерод двоксид испуштање. И ова е прв пат денес во градинката, благодарение на Сдруженијето на граѓани, Обштината и градинката, каде што имаме хибридно, односно паралелно искористување на сонцето, кој што претвора и топла вода и електрична енергија. И ако локалното население и општината се задоволни, ние сме задоволни. Предавањето во употреба на колекторскиот систем нема да биде крај на активностите за Сдруженијето Локална акциона група. И покрај тоа што проектот завршува на 30 декември, ние имаме обврска да го следиме, да ги следиме резултатите од хибридните сончеви колектори во тек на следната календарска година, за да видиме точно колкава ќе биде заштедата и колкав ќе биде бенефитот од поставување на овие колектори. Инаку очекуваните резултати според пресметките што ги имавме во текот на подготовката на проектната апликација е дека заштедата во парични средства ќе биде околу 94.000 денари, дека ќе се добијат околу 5 мегавати електрична енергија и ќе се намалат емисиите на CO2 за околу 5 тони на годишно ниво. Според градоначалникот Димитровски, Обштината дава поддршка за реализација на вакви проекти, затоа што користа од нив е повеќестрана, односно, освен заштедата на средства, се заштитува и животната средина. Ова ни е веќе трет проект кој што го организираме, кој што го заеднички спроведуваме со нашите партнери и бенефитите ќе се почувствуваат подоцна и очекувам дека и понатаму ќе бидеме лидери во искористувањето на обновливите извори на енергија, било да е сонцето, било да е геотермалната вода или биомасата. Задоволни од успешно реализираниот проект се и во детската градинка Павлина Велјанова, во чиј клон 1 се згрижуваат 145 дечиња. Освен помошта од ГЕФ и од Обштината, и градинката даде свој придонес во проектот. Учествувавме во реализацијата на овој проект преку низа активности во форма на едукативни работилници наменети за вработените и дечињата од воспитните групи од 4 до 6 годишна возраст. Меѓутоа, организиравме и награден конкурс, ликовен конкурс на тема Сонце, каде што беа избрани 3 трети, 3 втори и 3 први награди. Една од првите награди ќе биде предложена, односно цртежот од првите три награди ќе биде предложен за лого на градинката. Како градинка учествувавме и со финансиска подршка со изградба на помошен објект, односно помошна просторија каде што се сместени бојлерот и акумулаторите, како и додатната помошна опрема за овој систем и со набавка на LED диодни светилки, штедливи светилки. Како завршница на проектот, заедниот вторник се најавува свечена програма во Центарот за култура Бели Мугри, на која ќе учествуваат дечињата од групите од 5 и 6 годишна возраст од сите 4 објекти. Машки труп е пронајден утрово во близина на мост кај браната Калиманци. Идентитетот на лицето се уште е непознат, а увидот на истражните органи треба да ги открие околностите под кои настапила смртта кај лицето. Неидентификуван труп на маш на возраст од 35 до 40 години е пронеден утрово околу 9 часот во местноста Газијански мостови во близина на браната Калиманци кај Македонска каменица.
Случаен минувач го забележал неподвижното тело како лежи под еден од носечките столбови на мостот кај крстосницата каде магистралниот пат се двои кон селото Дулица. Веднаш била известена делчевската полиција, која заедно со јавен обвинител направила увид, а идентификувањето е отежното, бидејќи починатиот кај себе немал лични документи. Локалните жители исто така не можеле да го препознаат лицето, па се предпоставува дека тоа не е од околните населби. Телото на починатиот е предадено на обдукција, а се очекува истрагата да даде одговор под кои околности настапила смртта. Голема среќа имал возачот на такси компанијата Джокер, чие возило настрада во поплавите во Северна Грција. Пред два дена тој носел патник во околината на градот Кукуш, при што автомобилот пропаднал во канал, а подоцна грчкиот сопатник бил пронајден мртов. Само сплетна околности и голема среќа го спасиле 42-годишниот Тоше Стојменов, возач во автотакси компанијата Джокер од поплавите во Северна Грција. Како што веќе информиравме, возилото со кое тој превезувал грчки патник во близина на градот Кукуш наишло на надојдена вода на патот, пошто било повлечено во каналот во непосредна близина. Сепак тој успел да излезе од него и да се спаси, пошто откако бил сослушан од полицијата за настанот, беше пуштен да се врати во Македонија. Поради стресот што го доживеал, не можеше да зборува пред камера, па ситуацијата во која се нашол ја објасни собственикот на такси компанијата. Чисто среќно се има излезено од се спасил од ова несреќа затоа што двојцата, значи прво излезе на грчкиот државјанин од возилото, па потоа излезе и таксистот, што значи дека двојцата во ова ситуација си помагале еден на друг за да се спасат од несреќата. По излегувањето од возилото, додека нашиот возач отишол неколку километри подалеку од местото на настанот за да побара помош и да ја пријави несреќата, грчкиот патник исчезнал. Подоцна спасувачите го пронашле починат, а лоцирано било и оштетеното возило од надојдената вода. Собственикот на Джокер изрази благодарност за поддршката што ја добиле од нашите дипломатски представници во Грција. Сакам, значи, во оваа прилика да нагласам една голема благодарност до амбасадорот во Атина, до конзулатот во Солун, дека за цело време беа со нас и дека ни пружаа голема поддршка у секој поглед и уште еднашка голема благодарност за сите чинители во случајот. Голема коректност кон нашиот такси возач покажали и грчките истражни органи, кои професионално ја завршили истражната постапка, пошто на Стојменов му беше дозволено да се врати во Македонија. Нова писмена партиска преписка преку медиумите. Општинската организација на СДСМ од Кучани испрати допис во врска со реакцијата на градоначалникот Ратко Димитровски за пресконференцијата што советничката група на опозицијата во Советот ја одража за нацрт буџетот. Градоначалникот или заборавил или пак не живеел во Кучани во периодот од 1996 до 2009 година. Концептот за водоснабдување на општина Кучани, изградбата на фабриката за вода, надградување на системот за геотермална вода, првата индустријска зона во регионот, се само дел од значајните проекти кои што СДСМ ги направи за градот и граѓаните. И тоа не со истиот буџет со кој што сега располага Општина Кучани, туку со значително помалку средства. Денес стана пракса буџетот да се полни и со кредити и други заеми кои треба да ги враќаат граѓаните на Кучани. ВМРО ДПМН е и градоначалникот Ратко Димитровски не направија ниту еден проект од капитално значење за Кучани. Каде и како ги трошат парите на граѓаните? ВМРО ДПМН и градоначалникот Димитровски не дадоа одговор. До 2009 година Кучани беше најчист град и едно од најпосакуваните места за живеење во Источна Македонија. ВМРО ДПМН и градоначалникот Димитровски го урнаа овој имидж за Кучани, се вели во одговорот на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Кучани. Законот за спречување на семейното насилство беше тема на презентацијата што во Кучани организираше Министерството за труд и социјална политика. Исто така, представниците од Министерството ги представија и измените во законот за еднакви можности.
По иницијатива на Комисијата за еднакви можности на мажите и жените на Општина Кочани и на Локалната самоуправа, во салата на Советот се одржа презентација на неновите одредби во Законот за спречување на семейното насилство и измените во Законот за еднакви можности на жените и мажите во Република Македонија. Представници од Министерството за труд и социјална политика пред присутните во кратки црти ги изложија законските прописи што се однесуваат на човековите права и еднаквоста што ја имаат двата пола во семејството. Кога се зборува за превенција на семејното насилство пред се малтретирањето на жените, неопходно е да се зборува за еднаквите можности меѓу мажите и жените, беше речено на презентацијата. Еднаквите можности на жените и мажите не е прашање со кое што треба да се бави само влада на Република Македонија и институциите во рамките на владата на Република Македонија, туку тоа е прашање на кое што треба да бидат посветени и единицата на локалната самоуправа, меѓутоа и приватниот сектор. Тоа стои во членот 3 од законот, каде што ги уврзуваат сите субјекти во државата од приватниот и од јавниот сектор да се посветат на еднаквите можности на жените и мажите. Благодарение на законот за еднакви можности, воспоставена е таа институционална рамка во на ниво на цела држава, која што секој во секторот од каде што доаѓа е посветен на прашањето на еднаквите можности на жените и мажите. Според Тренчевска, за да се надминат проблемите со семејното насилство и нееднаквите можности што ги имаат мажите и жените во општеството, потребно е да се надминат и предрасудите што кај нас се уште ги има во однос на двата пола. Сметаме дека најважна област каде што мораме да работиме ако сакаме да воспоставиме еднакви можности на жените и мажите е образованието. Всушност, уште од мали децата да се учат на тоа дека треба да се почитуваат подеднакво правата и на жените и на мажите и дека не смее да биде поделбата во општеството направена поради тоа што некоја е девојче или некоја е момче, односно затоа што е женско или машко. Првпат законските одредби за еднакви можности меѓу мажите и жените се донесени во 2006 година и од тогаш се јавиле потреби за измени. Тие се основа и за донесување на Законот за спречување на семејното насилство. Сега, овој закон во дефинирањето на семејното насилство на различни нивоа го става услово за живење во заедничко домакинство. Значи, ако се работи за членови на семејството во поширок контекст, тогаш е услов тие и да живеат во заедничко домакинство за да ги третираме како семејно насилство, додека семејното насилство се јавува помеѓу партнери, без оглед дали брачната заедница е склучена, е разведена и така натаму, дали лицата се наоѓаат во блиски лични односи, значи вака народски дечко, девојка и така натаму, во тој случај не е потребно да се исполни услово да тие мора да живеат во едно заедничко домакинство. Одредбите во Законот за спречување на семејното насилство ги определуваат и обврските на институциите што треба да се преземат како превентива и санкција против прекршителите. На презентацијата во Кочани, присутните имаа можност во директна комуникација и прашања до представниците од Министерството да разјаснат известни непознаници што се однесуваат на еднаквите можности меѓу мажите и жените и превенцијата на насилството во семејствата. Предавање за инфекции и нивната преносливост се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Активноста е дел од проектот Заедничка грижа за правилно насочување на учениците. Заштита на учениците од заразни заболувања и превенција беше темата на предавањето кое се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Активноста е дел од проектот во кој родителите држат предавања на учениците на разни теми и специфични области. На учениците од трето одделение им предаваше доктор Благица Ѓурковиќ, директор на Центарот за јавно здравје во Кочани. Кои заразни заболувања се најчесто присутни, од кои микроорганизми се тие најчесто можат да бидат пренесени, на кој начин може да се пренесат микроорганизмите и нешто слично. Научија како да се штитат главно од заразни заболувања, што е најубаво да јадат, како да ги проветруваат и зошто да ги проветруваат просторите во кои што живеат и како задолжително да се ги мијат рачињата. Предавањето беше интерактивно и со своји прашања учествуваа и учениците. Вакви предавања од страна на родителите се организираат и во другите кочански училишта. Непознато е зошто Општина Кочани се уште не ги инвестира парите од хуманитарниот концерт на пианистот Симон Трпчевски, наменети за поправка на пијаното во музичкото училиште. Иако имаше и најави дека се очекува да се добијат средства од владата за купување ново концертно пијано, тие досега не се реализираа.
Единственото полуконцертно пијано што го има основното музичко училиште Ристо Јуруков подолг период чека на поправка. Состојбата во која се наоѓа не има возможува на учениците и гостите музичари соодветно да ги изведуваат музичките дела. Две години по одржувањето на хуманитарниот концерт на светски познатиот пијанист Симон Трпчевски, кој парите од влезниците ги остави за репарација на пијаното, нема никакви активности. Долгото чекање и неизвестноста зошто тоа се случува беа причина за неколку реакции на седниците на Советот, како што беше и на последната. Парите што Симон Трпчевски ги определи за хуманитарна цел во Клочани пред две години во месец декември, беа со цел за репарирање на концертното пијано во музичкото училиште. За наше огромно разочарување и она што образот на Клочани всушност му стави црна дамка, беше концертот на две еминентни пијанистки кои што го имавме минатиот месец и за жал јас се срамев што сум член на Советот и што луѓето свиреа на такво пијано. Буквално не можат да свират. Значи, сакаме да градиме култура, сакаме да имаме некој механизам на млади кадри кои што ќе покренат културата во Клочани, музиката е еден таков дел. Од општината која беше носител на настапот на Трпчевски, тогаш рекоа дека парите ќе бидат потрошени за намената. Но на последната седница немаше одговор зошто досега ништо не е преземено. На истото прашање од Арсова, минатата година градоначалникот Димитровски даде објаснување што навестуваше оптимизам. Ние средства да ги чуваме уште во договор со организаторите, дел од организаторите од музичкото училиште се чуваат за реновирање на овој клавир. Меѓутоа сакам да ви соопштам една друга вест дека имаме иницијатива за купување на еден прав концертен клавир, едно концертно пијано. Една желба е 3-4 години назад, секоја година покушуваме. Очекуваме дека оваа година ќе биде усвоено, па сакаме да имаме уште порадосна вест. Димитровски исто така дополни дека очекува државата да даде дел од потребните 4 милиони денари за купување професионално концертно пијано, но очигледно парите не дојдоа. За поправката на постојното пијано пак имаше објаснување дека се чекало на слободен термин на единственото стручно лице во државата што може да ја заврши работата. Од тогаш помина повеќе од една година, а тоа не дојде во Клочани. И за крај од вестите проследете ја спортската информација. Мартин Стојменов нема да учествува на Балканското првенство за каратисти до 21 година, што ќе се одржи во Бугарија. Причина за тоа е што нашиот представник се уште закрепнува по повредата со која се здоби на изборниот турнир што се одржа неодамна. Кочанскиот каратист Мартин Стојменов ќе го пропушти Балканското првенство за кадети и јуниори до 21 година, што викендов ќе се одржи во Софија. Причина за отсутството од ова меѓународно надпреварување е што тој се уште го санира изместувањето на рамото, што го заработи на неодамнешниот изборен турнир. Според препораката на лекарот на македонската карате репрезентација, Стојменов ќе мора да мирува и да ја спроведува терапијата уште известно време, за да се отстранат можностите повредата да се повтори. Сепак, неговото место во репрезентацијата е обезбедено и во наредниот период сите сили ќе бидат насочени кон Европското првенство, што во февруари идната година ќе се одржи во Швајцарија. Целта е на ова поголемо меѓународно надпреварување Стојменов да освои медал. Инаку, на Балканското првенство во Бугарија ќе настапи неговиот клубски колега Димитар Јакимов. Стојменов вели дека му посакува добар жреб и концентрација за време на борбите, па верува дека со медал ќе се врати во Клочани.
Временската прогноза беше последната информација во вестите. Следете не и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.